Во поглед на ова прашање не постои експлицитна одредба во Законот за основно образование, Законот за средно образование и Законот за обезбедување на имот и лица. Во нив не е изречено наведено дали родителите имаат законска обврска да го плаќаат обезбедувањето кое што е задолжено за одржување и спроведување на безбедноста во училиштата. Исто така постои разлика во однос на тоа дали станува збор за основни училишта или средни училишта. Во градот Скопје градските власти се задолжени за обезбедување на сите средни училишта кои што се наоѓаат на негова територија, што значи дека финансиските трошоци паѓаат на товар на градскиот буџет. Додека пак основните училишта кои што спаѓаат под надлежност на општината, тие сами одлучуваат дали ќе имаат или ќе немаат обезбедување. Така секое основно училиште посебно од по иницијатива на родителите или училишниот одбор одлучува за тоа дали ќе имаат или ќе немаат обезбедување. Доколку советот на родители донесе ваква одлука, а тогаш по пат на јавна набавка се наоѓа агенција која што ќе работи на обезбедување на училиштата, а пак трошоците за оваа агенција паѓаат на товар на родителите. Сепак постојат и општини кои како општина Центар која што во 2015 година донесе одлука со која што таа ќе ги плаќа агенциите кои што ги обезбедуваат основните училишта.